Hola, muchachos, сега ќе направам една презентација за тоа како работи нашиот штимер за гитара. Програмава е резултат на изработениот семинарски труд по предметот визуелно програмирање. Сега ќе видиме како работи нашиот штимер. За да можете да го тестирате, треба да имате гитара. Ние за волја на вистината имаме две. Ова е главниот програм. Тој нуди неколку можности. Само момент. Уште не презентирана програмата, веднаш почнаа клиенти. За штимерот, како се користи, тоа е една опција каде покажуваме како ја направивме програмата, зошто ја направивме програмата, што работи таа, кои се нашите цели и слично. Потоа нудиме листа со акорди, ова доколку сте гитарист, посебно доколку сте почетник гитарист, ќе ви биде доста полезно, додека да ги запамтите сите акорди и зафати на гитарата, ги нудиме сите 12 основни во дурска, молска скала и седумка. Потоа нудиме штимер за напредни гитаристи. Тоа што го прави овој штимер е ви ги дава основните шест тона на гитарата во тоналитет Е, отсвирани на празни жици. Тоа можете да го отсвирате тонот еднаш или во секвенца на секои 5 секунди може да се повторува. И вие сами да си ја штимате гитарата, односно овие референтни тонови. Но тоа не е толку интересно, главната идеја на оваа програма е ова. Само да зголемам. Вака е добро. Ова е штимер за почетници. Што прави овој штимер? Значи, кога ќе отсвираме некој тон на гитара, тој ја чита неговата фреквенција, ја споредува со некоја референтна фреквенција и ни дава кој тон сме го отсвирале. Доста кул. Да видиме како работи само. Кога ќе кликнеме на вклучи штимер, во една форма ќе ни се излистаат сите уреди на компјутерот со WAV in особини, тоест сите уреди за снимање. Ќе го изберам ова и програмата почнува да работи. Доколку сега ја отсвирам шестата жица, тоа е тонот Е, да видиме што ќе се случи. Еве, ни го детектира тонот Е. Доколку ја отсвирам петата жица, тоа е А. Точно така, доколку сега ја отпуштам петата жица, ојдовме веќе во Гис, Г и веќе не сме на штимање. За да се повторно наштимаме, треба да се вратиме во А. Ова е таман. Потоа од тука се уште Д, Г, А и Е. Можеме да ја запреме програмата. Се надеваме дека програмата ќе ви помогне доколку сте гитарист и доколку сте почетник. Линк за даунлоуд на истата имате во описот на видеото. Поздрав и се најдобро.